Страна 16. Прво, правосудството. Кога се спомнува правосудство, знаете, пред неколку години јас бев таа која вам на реплика ви се јавив и еднаш употребив свирче од говорница. Тоа беше за вас, заради тоа што поддржувавте Весна Дамева да биде избрана за член на Судски совет. Личност која ни еден ден нема судено, лик кој од стручен соработник станува член на Судски совет. Вие ја поддржавте. Вие ја поддржавте. Што се случуваше со годиниве наваму со Весна Дамева? Стана претседател на Судски совет. Што се случуваше после тоа? Јавноста е сведок дека навистина не бил добар кандидат, бидејќи уште тогаш, почитувана Лазаревска, ви реков дека сопругот нејзин е поврзан со вашата партија, СДСМ, и е именуван во Скопски пазар од вашата партија. Излегоа фотографии дека госпоѓата Дамева е член на правна комисија на СДСМ. Излегоа. И каков кандидат беше таа за претседател на Уставен судија? Швајцарско сирење го направивте судот од еден куп влијанија кои го правите. Вие мене денес ми зборувате за четирите станови на некој претседател. Е, јас да ви кажам, почитувана колешке Лазаревска, оној вашион поранешен претседател, Егејскиот дел на Македонија го купи во Грција, бидејќи, нели, и ќерката ја менуваше за остров. Овој сегашниот што го имате, пола Источна Македонија ќе ја купи за 70 денари метар квадратен. Како? Ќе не спојува и сите три дела во еден ќе ги правиме? Алал да вие. И како вие тоа немате дупли аршини? Зошто се тогаш овие факти кои сега ви ги кажувам? Треба да го спречиме, велите. Е, мене ме интересира, велите, треба да ја спречиме корупцијата, треба да спречиме сѐ што е лошо во државава. Ама вие застанавте на листава со единиците на локалната самоуправа. Да, градоначалниците, замислете, што работеле неколку месеци во 2021 година, е, сега тие биле коруптивни? Не. Коруптивни предмети имале по кои се делувало, заради тоа што претходниците биле коруптивни. Коруптивни проекти имало. Ама тоа не сакате да го признаете. Ајде да одиме понатаму. Знаете на трето место кој е на листата на страна 16? Извршната власт. Извршната власт, почитувана јавност, знаете како се бира? Со вашиот глас. Лазаревска, со вашиот глас извршната власт е извршна, заради тоа што вие ја поддржувате оваа коруптивна извршна власт, која е на трето место овде. Ама не сакате да спомнете дека имаме образование основно, дека овде имаме образование средно, образование високо. Нели образованието ни е блиска страна? Или пак можеби нешто во четврток ќе направите и ќе превземете образованието во Македонија да оди на нагорна линија, да еднаш дозволите да имаме информација, да еднаш дозволите да имаме јавна расправа, да еднаш дозволите да имаме надзорна расправа за она што се случува во образованието, бидејќи е страшно што се случува во соседството. Има шанси да ни игра мечката и дома, не дај Боже. Не дај Боже. Ама не дозволувате ни една точка плус да се стави на дневен ред, а не па вака да се правдате. Ви благодарам. Благодариме на вас. Следен.